Поради обилните врнежи од дожд кои од ноќеска се присутни на подрачјето на Кочанско, од изутринава е запрена жетвата на оризот. Од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство подрачна единица Кочани истакнуваат дека иако жетвените активности одлично напредувале, тие се прекинати поради обилните врнежи од дожд и зголемените количини на вода во нивите. Од насејаните 4310 хектари под ориз во Кочанско, жетвата досега е завршена на површина од 2745 хектари или со 64%, од кои 385 хектари кај земјоделските предпријатија и 2360 хектари кај индивидуалните земјоделски производители. Просечните приноси кои се добиени по единица површина се движат од 4680 кг по хектар кај индивидуалните производители и 4750 кг по хектар кај земјоделските предпријатија. Според досегашните добиени приноси, просечните приноси есенва достигнаа 4689 кг по хектар оризова арпа. Од подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство од Кочани информираа дека од досегашните жетвени активности кај оризот се добиени 18068 тони оризова арпа, од кои 1828 тони кај земјоделските предпријатија и 16239 тони кај индивидуалните земјоделски производители. На подрачјето на општина Кочани има регистрирано 16 субјекти за откуп на ориз. Од нив во откупот се вклучени 12 субјекти, кои склучиле договор со 2456 оризопроизводители за откуп на арпа и бел ориз. Инаку во моментов просечната откупна цена на арпата во Кочанско изнесува 18 денари за килограм. На залиха кај оризопроизводителите, според информацијата на подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство од Кочани, има уште 3000 тони непродадена оризова арпа.